Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, СДСМ има јасен, конкретен и издржан план за иднината, кој е преточен во нашата нова изборна програма. Ова се клучните столбови од нашиот план за европска иднина на Македонија. Еден, европски плати и животен стандард. Во наредните 4 години просечната плата ќе ја зголемиме на рекордни 1100 евра, а минималната плата на 600 евра. Два, достоинствен живот за пензионерите. Во 2028 година минималната пензија ќе биде 20.000 денари, а просечната пензија 30.000 денари или 500 евра. Дополнително предвидуваме мерка, новогодишен пакет од 100 евра за секој пензионер во државата. Три, поддршка за младите. Новата влада на СДСМ ќе обезбеди по 200 евра месечно во првите 12 месеци за секое прво вработување на лица до 26 години. Четири, силна домашна економија. 180 милиони евра директна финансиска поддршка на домашните компании за инвестиции во производството, како поттик на економскиот раст. СДСМ предвидува 3,5 милијарди евра јавни капитални инвестиции. Пет, модерна европска инфраструктура. Во наредните 4 години ќе инвестираме 2,7 милијарди евра во инфраструктурни проекти. Тоа се 194 километри изградени автопатишта до 2028 година и реконструирани 950 километри патишта. Шест, европско земјоделство. Обезбедуваме уште поголеми субвенции и поддршка за нашите земјоделци од 750 милиони евра. До 2028 година проектираме Северна Македонија повеќе да извезува отколку што увезува храна. Извозот на земјоделските производи ќе биде 1,25 милијарди евра. Седум, европско образование. Гарантираме безбедност и сигурност за учениците. Еден од проектите е бесплатен топол оброк за учениците во основните и средните училишта. Бесплатен јавен превоз за сите ученици и студенти. Децата се нашата иднина. Осум, чиста енергија и поевтина струја. Предвидуваме зголемување на вкупното домашно производство на енергија за најмалку 70% до 2028 година во однос на 2019 година. Енергетска независност и самостојност со која ќе ги задоволуваме 100% од сопствените потреби. Проширување на домашните енергетски капацитети, кои што ќе влијае на намалувањето на цената на струјата. Девет, повеќе ЕУ фондови за македонската економија. Со отварање на поглавјата ќе обезбедиме дополнителни фондови за посилна македонска економија и за повеќе знаења и стручност. Вложуваме повеќе домашни и европски фондови за градење инфраструктура, за реновирање јавни објекти, за модернизирање на училиштата, за обуки за наставници и младите. Уште повеќе фондови за обука и пракса за подготовка на младите за добро платени работни места по стандардите на Европската Унија. 10, заедно во Европа. Завршување на преговорите со ЕУ до 2028 година и членство до 2030 година. Заедно тоа ќе го направиме. Нема откажување од иднината. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.